За точно еден месец на обвинителна клупа во кривичниот суд треба да седне поранишниот директор на тајната полиција Сашо Мјалков. Судиката Ленка Девиткова го закажа 22 декември како термин за првото рочиште за предметот тврди на таргет, кој се однесува на масовното прислушување и уништувањето на системите за следење на комуникациите. Но јавноста нема да има можност во целост да слуша како се вршело прислушувањето. Обвинителниот акт против 11 лица е класифициран. Во него има голем број на докази кои се соознака тајно и според тоа, сите оние кои немаат безбедносни сертификати нема да можат да присуствуваат на судењето. Истрагата за предметот со кодно име Тврдина беше отворена во март 2016 година, а за предметот Таргет во ноември истата година. Поради нивната поврзаност при подготовка на обвинението, предметите се споени во еден единствен предмет. Се наведува на веб страницата на специјалното јавно обвинителство, каде што се објавени обвиненијата за сите предмети, но не и за Тврдина Таргет, поради тоа што актот е класифициран. Токму Мјалков и поранешниот началник на Петата управа Горан Груевски, кој се уште е во екстрадиционен притвор во Солун, Јанева ги посочи како главни обвинети во предметот и за нив очекува најстроги казни. Покрај нив во предметот обвинети се и поранешната министерка Гордана Јанкуловска, шефот на кабинет на Мјалков Тони Јакимовски и уште 6 лица. Еден од обвинетите кој сакал постапката за него да заврши побрзо, побарал раздвојување и признал вина. Вчера се ја информираше дека врз основа на признанието, обвинетиот добил и правосилна пресуда, условна казна од 6 месеци, доколку во следните 2 години не стори кривично дело. Обвинетиот, чиј идентитет не беше откриен, признал дека го сторил кривичното дело помагање на сторител по извршено кривично дело, односно, бришел податоци за прислушуваните броеви од системот во УБК.